Пред да се реновира и преадаптира просторот наменет за Центар за лица со попречености во Средното текстилно училиште во Штип, треба да се обезбеди стручен кадар кој ќе работи со децата со посебни потреби. Исто така, управниот одбор или раководителот на центарот треба да биде од редовите на родителите на децата, кои оваа функција ќе ја извршува и бесплатно, смета Зоран Мјалков, татко на деца со аутизам. Вана рехабилитација на дечињата, значи работа логопеди, дефектолози, физиотерапевти со овие дечиња и други стручни луѓе, и многу е битно и негуватели кои што пред се човечката нишка ќе имаат спрема овие деца, значи многу битна терапија со игра и љубовта. Овој центар кога ќе профункционира, ќе биде прв од ваков тип во Македонија, а родителите инсистираат да има и видеонадзор за да се следи работата со децата. Ќе работи во 2 смени по 4 часа. 4 часа не е скратено работно време, барем во тие 4 часа. Ние би сакали 8. Значи има родители што работат по 8 часа. Меѓутоа во тој случај многу помалку деца би опфанил и ќе ги замориме за родителите од почеток за разбивање, затоа што за сите барем малку. Значи до сега немавме ништо, барем 4 часа би било во прво време и джекпот за нас. Следен чекор ќе биде отворење на центар за младинци, во кој тие би се оспособиле да работат на производство на екоздрава храна. Кој што ќе ни биде даден од швајцарски водители, тие го имаат развиено и тие го имаат низ Швајцарија, имаат такви веки предпријатија кои што се општествено помогнати. Целта е децата и младинците да бидат активно вклучени во сите сфери, да не бидат на издршка, туку и самите да можат да придонесат на свој начин во општествениот живот. За Сител, Трајан Ристовски.